Три социјални згради со над 130 станови во моментов се градат во општините од регионот. Градежните екипи интензивно работат во Пробиштип, Свети Никола и Виница и веќе наредната година овие згради би требало да ги добијат и своите станари. Најдалеку во работата е отидена Пробиштип, каде едната ламела е речиси готова и таму се работи на внатрешно уредување, а изградбата на втората е во тек. Овде ќе бидат изградени 48 станови со големина од 38 до 52 метри квадратни. Доколку динамиката на градба продолжи со ова темпо, апликациите ќе можат да се доставуваат веќе во декември или најдоцна во јануари наредната година. Ќе се формира комисија веќе, дали тоа ќе се случи декември 2020 или веќе во почетокот на наредната 2021 година, станува збор за комисија во мешовит состав, каде што ќе биде формирана од Министерството за транспорт и врски, Министерството за труд и социјала. Нормално и ние како општина ќе бидеме вклучени, познавајќи ги овде состојбите, семејствата кои што ќе можат да аплицираат за да добијат кров над глава, односно стамбеното прашање да конечно после децении си го решат. Во завршна фаза е изградбата на социјалните згради во Виница и Свети Николе со 36, односно 48 станови. Ова е прва зграда во колективна зграда во општина Свети Николе, наменета за социјалните случаи на граѓаните. А според динамиката на градба, навистина е веќе во добра фаза и според зборовите на изведувачот на градежните работи се очекува до март 2021 година истата да биде целосно изградена. Во план е изградба на уште една социјална зграда и во Штип. Таа е во фаза на проектирање и некаде за десетина, 15 дена се очекува отварањето на јавната набавка за проектната документација и ако се биде како што ние планираме, мислам дека некаде до Нова година може и да се отпочне со поставањето на камен темелник и отпочнувањето со изградбата и на социјалната зграда во Штип. Според проектната документација, зградата треба да има некаде околу 40-тина стана. Претходно во употреба беше пуштена и една социјална зграда во Кочани со 43 станови, а во најава е изградба на уште една со вкупно 34 станови.